Новиот предлог закон за употреба на албанскиот јазик, но и формирањето на парламентарно мнозинство се само дел од темите кои беа ставени на маса на средбата меѓу Алијансата на албанците и Социјалдемократскиот сојуз. Представникот на Алијансата, Арбен Таравари, изјави дека остануваат на ставот дека ќе му ги дадат потребните потписи на заедно за втор мандатар, а средбата како конструктивна ја оцени генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски. Разговаравме за основните принципи на евентуално ако се формира ново мнозинство, за потписите кои би ги дали на новиот мандатар. Разговаравме генерално за сите работи. Ние генерално разговаравме за принципите и очекуваме дека наскоро ќе ги добиеме потписите од партнерите за да можеме да го земеме мандатот за составот на влада. Спасовски исто така истакна дека се при крај со согласувањето на ставовите со ДУИ, но не откри кои се конкретните забелешки на нацрт законот за употреба на албанскиот јазик кој тие ги доставија до ДУИ. Во врска со предлог законот ви реков дека, односно, ставовите кои што ги имаме и СДСМ и ДУИ кои ќе бидат согласни, ќе ги добиете сите одговори. А има ли приближување околу ставовите? Разговараме се уште во однос на приближување, односно, затварање на сите предлози и принципи кои што ги имаме во однос на ова. Работната група на Социјалдемократскиот сојуз ја предводеше веќе познатата тројка, заменик председателот на партијата Радмила Шекеринска, генералниот секретар Оливер Спасовски и подпредседателката Рената Десковска. Од страна на Алијансата, Арбен Таравари дојде со уште неколку партиски членови.